На 11 октомври социјалистите и годинава на достоен начин им оддадоа почит на револуционерите, овој пат во Куманово. Љубислав Иванов од градот Првоборец порача да ги зачуваме идентитетот, јазикот и културата, но и да се грижиме за спомените, кои не се политички, туку македонски. Младите генерации да не заборават зашто се буреле предците. Председателот на Социјалистичката партија на Македонија Љубислав Иванов Дзинго од Куманово повика да се чуваат спомениците, јазикот, идентитетот и културата. Подсетувајќи на последиците од фашизмот, порача да не се дозволи повторно појавување на фашистички движења. За жал, денеска во овој цивилизирани свет порово се појавуваат и се раѓа еден друг фашизам. И тоа во колевката како што сака да ја представат на демократијата во една соседна држава. Фашизмот продира веќе во поедини институции, важни институции, во парламентите, во полицијата, во други институции. Некој мислеше дека преку фашистичните действувања ќе може да придобие одредени материални и политички и други придобивки. Меѓутоа гледаме ние што се случува, каде веќе почна убиства, каде почна малтретирања, каде што почна действија кои што беа познати од времето на Хитлер, Мусолини и така натаму. Затоа е потребно сега светот, прогресивниот, напредниот дел на светот, да се организира и уште во почетокот, во корени, да се сузбие таа појава на нов фашизам. Зборувајќи за притисоците од страна на Грција за промена на името, председателот на Социјалистичката партија на Македонија побара единство за ова прашање. Ако го смениме името, ќе исчезнеме како народ, истакна тој. Ако го изгубиме своето битие, ние ќе не станеме како народ, ќе бидеме аморфна маса, ќе се претвориме нешто што не вреди и така натаму. Ние не само да имаме проблеми со таа соседна земја во однос на името, имаме проблеми и со внатрешни снаги, кои се утркуват, кој ќе предложи поголема глупост за промена на името. Недоквакани професори, учени, недоучени, магупи, платеници за пари работат за интересот на друга страна. Еве затоа ние сме социјалистите тука жестоко да се супроставиме и да кажеме доста е. Престанете, ќе ви суди македонскиот народ за издејство, за предавство. Ние сме тоа и не можеме ништо друго да бидеме. Ние сме македонци и македонци остануваме. По повод денот на востанието на македонскиот народ против фашизмот 11 октомври, социјалистите и оваа година организираа собир на своето членство и симпатизирите за да им оддадат почит на паднатите борци. Априле пуште од полнок започна со одбележување на денот на кој пред 72 години народот се крена во народно-ослободителна борба на антифашистичко востание. Токму во Прилеп денеска беше и председателот Иванов. Шефот на државата беше во посета на војниците во стационарниот јазол на Солунска глава. Народот и армијата на едно место. Градот Револуционер Прилеп го чествува 11 октомври, датумот на кој пред 72 години прилепската пушка беше меѓу првите кои стрелаа кон окупаторот. Со нив чествуваше и председателот на Македонија Ѓорге Иванов. Да прослави со прилепчани. Иванов празникот им го честиташе и на војниците од Прилепскиот гарнизон, каде во придружба на началникот на генералштабот генерал мајор Горан Чокотески и граначалникот Марјан Ристевски, со војниците ни срдечен разговор сподели војничко гравче и генералско бело вино.
тешко бродниот терен кон Солунска глава, него поколеба врховниот командант. Иванов празничната радост ја сподели со војниците во армискиот стационар, еден од најзначајните за македонската воена команда и тактика. Солунска глава. Терен каменит, цврст и непробоен како македонскиот непокор и желба за слобода. Денес овде на скоро 3000 метри надморска височина се наоѓа еден од најзначајните објекти на македонската армија. Објект организиран и опремен, дури и во најлоши и најнепогодни временски услови, на повеќе од 9 месеци да здоми околу 30 војници. Откако се увери во целосната приправност на војниците кои престојуваат во стационарот, Иванов уште поголем оптимист дека оваа постава армијци доследно чекори по патот на нивните славни предходници. Ова беше извонредна можност да ја поседиме Солунска глава и на војниците и старешините што се тука да им го честитаме празникот 11 октомври. Исто така во Прилеп почествувавме на смотрата на сето на оружје што го има сите борбени техники што ги располага армијата на Македонија, за да можат граѓаните да видат со што располага нашата армија на денот на борецот, да ги видат кои се тие што ја продолжуваат традицијата на нашите првоборци кои биле во антифашистичкото востание, кои го дигнале во народното востание на 11 октомври. Председателот на нацијата и порача дека пред современа Македонија стои пред извикот да ги сочува вредностите и идеалите за кои лјадници безкомпромисни борци пред 72 години ги положија животите, неизбришливо впишувајќи го името во историјата. И главниот град се вклучи во одбележувањето на празникот. Свежо цвеќе на гробиштата во Бутел пред споменикот на Методи Андонов Ченто и загинатите борци. Во собранието доделена и овогодинешната награда. Затоа и значаја Народно-освободителната војна, затоа што во неа има и сега искуства, поуки кои би можели да се емитират за поумало да се води земјата. Иначе, ние не сме некои луѓе што не знаат. Ние знаемо ти, вие не може да живеете и никој не може да живее во минатото. Врската меѓу науката и образованието од една страна, уметноста од другата страна, пропратена, проследена со се она што носи светот на медиумите, тоа е она квалитетно живење што ние треба како денешна генерација да го пренесеме и им го должиме на идните генерации, затоа што она што го слушнавме на почетокот во нашата химна, таа слобода за која се зборува, таа мора во континуитет да биде од сите нас бранета, од името на еден патриотизам. Јавното обвинителство денеска доби нови простори. Во присуство на премиерот Груевски ставена беше во